14-годишниот Бојан Јованов од Росоман беше најсреќен помеѓу 28-те момчиња кои денеска по Светиот Крст се фрлија во водите на реката Црна. Бојан успеа прв да стигне до крстот, но вели, иако водата беше многу студена, желбата била далеку поголема. Тој за прв пат учествува во ваквиот чин на празникот Богојавление Водици, а од крстот очекува пред се многу здравје и среќа. Честитки за тебе, кажи ми како се викаш. Бојан. Презимето? Јовановски. Колку години имаш? 14. Прв пат ли влегуваш во водите? Што беше инспирација? Па, како сите други, така и јас. Студена ли е водата? Па, малку. Што очекуваш да ти донесе годинава крстот? Само здравје за сите. Честитки. Благодарам. Покрај роднините, пријателите и жители на Росоман, традиционално на најсрекниот, му честиташе и црквата Света Тројца. И годинава за момчето кое ќе го фати крстот, црквата подарува икона. Традиционално и ова година еве се фрли Светиот Крст. Најмладото момче беше најсрекно. Да. Господ Бог нека му ја приумножи, нека му го приумножи секој дар, бидејќи беше најмал, најхрабар. Господ нека е со него. Колку млади момци годинава влегува во водите? А вкупно околу 28. Да, од село Росоман и од Црнорешиот, заедно вкупно. Околу 28. Па традиционално како и секоја година една икона во поголем формат. Да. Нека за ново години Бог се јави. Богојавление Водици е празник кој во општината се слави се помасовно. Годинава во прилог ниси и временските услови, но сепак водата на Црна е студена, па искрено пред се на сите момчиња им честитам на храброста, а потоа и за најсрекниот посакува многу здравје, рече градоначалникот Бранко Јанев и му подари на Јованов LCD телевизор. И општината се вклучи во ова одбележување со својата пригодна награда, што за вас еве представува овој убав празник. Најпрво добар ден, поздрав до сите верници, нека е среќен денот, Богојавление и најпрво честитки за сите овие одважни момци кои собраа храброст. Иако денот ни е прекрасен, сепак водата не е така баш пријатна за капење. На добитникот му посакуваме среќа. И на сите, впрочем, граѓани, да се живи и здрави. А општината, како и секоја година, се вклучува како соорганизатор, како поддржувач на оваа манифестација. Гледаме дека масовноста е навистина многу голема, би сакале тоа и така и во иднина да продолжи. А верувам исто така дека тоа ќе се случува и во наредните години. Кумството оваа година го предводи фамилијата Трпевски од Росоман. Од истото велат очекуваат мир, здравје и среќа, како за нив, така и за своите роднини и пријатели. На сите верници Трпевски им го честитаа денешниот празник, а за Бојан Јованов обезбедија и подарок. Фамилијата Трпевски годинава во улога на кумови на оваа манифестација. Што за вас представува кумството? За нас кумството представува среќа, сите да имаат среќа, убавина, да бидат многу среќни, весели оваа година. И на сите им посакувам среќен празник, здрави и живи да бидат сите. Честитки до сите што слават Водици, тие што слават име, нека им е со среќа. Му честитам на момчето што го фати крстот, да биде здрав и жив цела година, насреќен. Поминатата година и оваа Росоман го задржува континуитетот на најмногу верници кои влегуваат во водите на Црна по крстот. За прв пат годинава до Светиот Крст стигнува најмладиот учесник. До сега просекот бил од 20 години па нагоре. Овие Водици, најсреќен е Бојан со своите 14 години.